Град Скопје неколку пати е предупреден дека натаа локација не може да се издаде урбана опрема. Значи тоа уште од порано, пред неколку години, дојде на екипа од град Скопје и увидено дека на таа локација не може да се издаде управо. И покрај тоа, значи град Скопје со цела сила ги прекршува законските прописи и го издава тоа одобрение. Да, укажаме каде е направен прекршокот, меѓутоа сега го чекаме одговорот кој што по две недели се уште не е стигнат. Значи сите станари се децидни, подписите се собрани од 90% од собствениците на станови и кривичната пријава не може никој да сопри, ќе отиде и се надеваме на позитивно разрешување.